Гледате вестите на Сител. Во студиото со вас, Маријан Ников. Добро утро, вести во 8. Јавното обвинителство информира дека поканиле на средба представници на семејствата кои би сакале подетално да се запознаат со сите аспекти на истражната постапка. Средбата би требало да се случи пред најавениот протест за денеска од страна на семејствата на жртвите во пожарот во кучанската дискотека Пулс. Доколку кај блиските на жртвите постои таков интерес, тие може да определат своји представници, најмногу по еден член од семејството на секоја од жртвите, кои ќе осварат средба со јавниот обвинител и обвинителите кои постапуваат во предметите, информира од обвинителството. Инаку организаторите најавуваат дека марш за ангелите ќе почне пред обвинителството во 12 часот и 5 минути како символика за, како што велат, задоцнетата реакција на институциите ќе продолжи кон плоштадот Македонија и ќе заврши пред собранието. Полициски началник барал казната за братот на градоначалникот на Газилова кој бил фатен како вози со брзина над дозволената да биде пишано на друго име. Ова го објави СДСМ обвинувајќи ја власта за селективност при казнувањето. Мини Купер со скопски регистарски таблички, управувано од Далибор Стевковски, брат на градоначалникот на Гази Баба, Борче Стевковски. Тој почитувани воедно и собственик на автомобилот. Среде Скопје, братот на градоначалникот летал со 88 км на час, иако дозволената брзина е 50 км на час. Свиркачи од Министерството за внатрешни работи ни доставија видео снимка од радарот, на која јасно се гледа колку вози Стевковски среде Скопје. Полицајците почитувани го стопирале за да го казнат за пребрзо возење, но тогаш Далибор Стевковски телефонски контактира со некој во Министерството за внатрешни работи. За само една минута, началник од Министерството за внатрешни работи, кој според нашите информации во тој момент дури и не бил во земјата, се јавува на полицајците и им дава наредба братот на градоначалникот да не биде казнет и да биде ослободен. Бидејќи прекршокот веќе бил евидентиран, наредено им е казната да ја запишат на друго лице. Министерот за внатрешни работи Панче Тошковски најави кривична одговорност за вработениот во МВР. Беше утврдено фактичка состава првично, која што е многу пострашна од онаа која беше објавена од Социјалдемократскиот сојуз, односно се утврди фактичка состава каде што конкретен полициски службеник постапил спротивно на неговите законски овластувања и при тоа дозволил да одредено лице помине без соодветна казна која што требало да му биде изречена. Тоа е првиот прекршок кој што го направил, спротивен на стандардните оперативни процедури и спротивен на закон. А вториот, уште поголем прекршок од оној првиот, е тоа што недолжен граѓанин, никако не поврзан со предметниот прекршочен настан до тој момент во таа ситуација, го навел во рамки на документацијата која што се изготвува од страна на Министерството за внатрешни работи како одговорен за предметниот прекршочен настан. Со што сторил одредено кривично дело кое што ќе биде процесирано од страна на Министерството за внатрешни работи. Конкретното лице кое што беше пропуштено без казна, согласно информациите кои што ги имам, во текот на денешниот ден самото се пријавило во полициска станица Пролет и за истото е изречена прекршочната санкција која што треба да се изрече за возење над дозволена брзина која што е утврдена со закон. Санкцијата му е изречена како парична, која што требало да му биде изречена, тоа е 300 евра, нели, доколку ја плати во рок од 8 дена, мислам нека беше, може да плати половина од казната и ќе се процесира забрана за управување со моторно возило до надлежниот суд. Така да Министерството за внатрешни работи овој случај првично го расветли веднаш по добиени информации од страна на јавно достапните гласила и во иднина дупатам една порака до секој еден
полициски службеник кој што работи во Министерството за внатрешни работи дека е должен да постапува согласно закон и согласно стандардни оперативни процедури. Никој нема никого да има шанса да го спаси од конкретна дисциплинска или друг тип на одговорност. Единствено законот и оперативните процедури се на нивна страна и секој еден е должен да го почитува законот. Сослушувањето на прво обвинетиот за убиството на Вања и Панче заврши. На сите прашања Палевски тврдеше дека не е виновен за делата кои му се ставаат на товар. Следното рочиште е закажано за 16 мај. Љупчо Палевски ги негираше убиствата на Вања и Панче. По тридневен распит од неговиот адвокат и обвинителството, Палевски тврди дека тој не учествувал во злосторствата. На денот на грабнувањето на Панче поправал котел во населбата Бутел, а на 27 ноември, кога е грабната Вања, спиел во партискиот штаб, а потоа бил во банка. Според обвинителството, со таквите тврдења Палевски си правел алиби. Ако сум убил, ќе правев алиби. Слушнавте дека сите биле под уцена од мене. Се плашеле да не им ги убивам фамилиите. И зошто имало потреба додам во местноста Дупки, туку едноставно ќе сум наредел. Зошто би одел во Велес за Citroen Канта, што е поевтин од мојот iPhone. Палевски не се согласува ниту со тврдењето дека мотив за двете убиства биле пари. Рече криминален ум би ја убил мајката, а не Вања, бидејќи во таков случај половина од имотот ќе го добиел обвинетиот Александар, кој во тој момент се уште бил и сопственик на најскапиот стан кој го поседувал семејството. Ако е користолюбие, ќе имаше контакт со родителите, за да се направи таа уцена, да се принуди некој да даде пари. Не само што не се случило, туку не дадовте ниту еден доказ на таа околност, собрати Палевски кон јавното обвинителство. И според одбраната, обвинителството не успеало да докаже вина кај Палевски. Се баре и реконструкција на двете убиства. Во цел свет мислам дека нема обвинет за убиство да бара да се вештачи Чаура, а Чаурата ќе повторам дека е вештачена единствено само од кој калибар и од кое оружје може да се испука. Тоа е стварно странно за вакво грозоморно убиство. Балистика да се направи на самата Чаура, ќе се утврди од кој тип на оружје е пукано, односно чиво е тоа оружје од кој е испукано. Неминовно е да се направи реконструкција или да се врати предметот во истрага од неразчистени ќе останат многу работи. Ако се донесе ваква пресуда, самата каква и да биде осудена на пропаст. Според обвинението, но и сведоштвата на други двајца обвинети, Палевски ги организирал грабнувањата и убиствата на Вања и Панче. Се обидел и да побегне, но тој остана на тврдењето дека заминал во Белград заради лекарски преглед. Целиот случај го смета за политички прогон. Зоран Јаневски, Сител телевизија. Амбасадорката на САД на дебата за законот за Уставен суд ги повика судиите да запаметат за кого работат, посочувајќи дека ова е клучен момент за судството. Додека според председателот на Уставниот суд ова е најнереформираната институција. Се залагам за закон за Уставен суд, но не било каков закон. Значи, или со интервенција во Уставот да се даде уставен основ за двотретински закон, или уставен закон за до конкретизирање на уставните одредби. Тие се тие две можности. Затоа што нас ни треба двотретинско мнозинство да ни ја гарантира нашата самостојност и независност и упадите и можностите од политичко влијание. Ако побарате да набројам од 91 до денеска некои врвни уставни судии кои оставиле печат на уставната демократија, ќе набројам 5, може би и не толку. Не биле истакнати правници, туку биле истакнати политички или партиски активисти и за заслугата добиле место во Уставниот суд. Ова е комплексно прашање и правно, институционално и политички. И тоа е одлука која што треба да се направи
исклучиво од страна на суверените институции на Република Северна Македонија. И ова сакам да го нагласам, не е на Европската Унија да препорача дали треба или не треба да се носи закон за Уставниот суд. Искористете го овој момент. Ве молам, запаметете за кого работите и зошто сте поставени тука, и ве молам за тие кои што сте суди, запаметете и подсетете се на заклетвата што ја земавте. А за сите суди и обвинители на секаде во судството, значи ви посакувам да ја гледате оваа постапка и се надевам дека ќе има уште многу и дека законите во оваа држава, колку и да се комплицирани, мора и може да работат во полза на граѓаните. Коментарите на